Келнер си друга, не си работал с друга? Келнер, да, много. Не, не. Що се съм работал? Да. Сериозно? Средна школа. Знам дека едно време ни беше хит, свиревме, имавме бенд. Да, не си, бубняр гитара. Ли беше? Да, шо беше? Да, бубняр, ама немаш пари за бубни и пак као, ай ке свирам бас гитара и ке пеам, а што е басиста ти е пропали гитариста. И аз сега не знам толку да свирам гитара и свирам бас гитара и пеам. На гитари јади имам тоа гување, не дека сме биле кој знае каков бенд. Терапи знам дека ни беа онака... Како се викавте? Бендот Тера. Абраксас. Како? Абраксас. Абраксас? Да, бе. Абе, ние мислевме која бе Нирвана, бе, која Металика, бе, тоа се... И ваши бутер. Песни правев се? Ваши, бе, авторски. Не, не, дај некој текст, бе, нека ти текне. Че ми текне? Inside of Me се викаш една песна. На англиски? Ше не се спремаме за светски пазар, бе, што ме мислиш ти? Браво, браво! Inside of me, во мене. Тоа гейн момент да не било некој, бе, еј. А, гейн момент. Не бе, па Одена Ристевска, како беше една? Есен во мене. Есен во мене, па тоа беше Inside of me. Краде ме, краде таа. What's your name? Колку знае ме англиски. И знам дека ќе земеме едно гитарче и ќе го репарираме малце, толку пари, од кај ни биле парите, веќе од кафичот, пари ќе го репарираме, ќе го препродадеме, ќе заработиме 20, 30, 40 марки на гитарче. Купуваш гитара, ја улепшуваш и ја шиткаш. Абе, лажевме па ти. Абе, ова имаш нови жици, нема врска тука, ќе избришеш. После знам дека многу препродававме книги. Септември на нас не беше жетва со другар ми Михи. Значи книги, собирање 4-5 комплета. Добро. Зимање кој за џабе, кој за 100 денари, учебници, да, учебници, извини. Собирање, прајање, комплет че увао, продавање 2000 денари, да кажеме. И тука од комплет сигурно иде по 600, 700, 800 денари. Тоа ти се 20 марки. Тука знам дека со тоа нешто чарувавме. Тоа ти е пола кафич, плата келнерска. Голтари, брат. Знаеш колку сме биле сиромашни? Амам бе. Ама с капаници, брат, шо само ти кажам. Имаше, значи, бевме 7-8 најблиски другари, ми текна една случка. Значи, најблиски другари, 7-8, едниот татко му беше во Италија, значи, он имаше пари, имаше и мобилен. 98 година. 98 има мобилен, чека имал. Да, ама нема везе, солидарност, он со насе. Знаеш, тај, имаше мобилен и сите се као, па? Не бе, го мразев ме, бе, богаташ. Сноп. И, а други, бе, голтари, брат. Ама голтари. Абе, јас аутостоп студирав, па ти... Нема врска, у кафич работи, да не сум срама од тоа. Така де, така. Так. Нит па се дичам со тоа. Така бил животот. Нормално. Така бил однел во оваа страна. Значи, скапаници голтари. Не вика еден пријател, работи на Царина, на Царински терминал, шпедитер. Добро. Дошел камион, се расипал. Добро. Со он ни вика Бостанче. Бостанче, деме, ама он со чени го вика. Така вика, треба едно камионче да се префрли 6 души, вика, ќе ви дадам по 600 денари, 20 марки. Вика, ќе ви дадам по 20, може да и помалце било е. Добро, добро. Ќе ви дадам, вика, да го префрлите утре, тројца во овој камион, тројца у празниот и префрламе. Аха, аха. И ние, брат, се собираме 6 другари. Идеме таму и тој што има пари и он дојде, нема. Ако има пари. Ако има мобил. Он може да го купи камионот, ама не е мобилен. Да. Не бе, па ти не бил и он богаташ, тато. Имаше мобилен само. Имаше мобилен. И работиме ние, братче, јули месец, пука сонце. Доаѓаме, у 6 саат са вајле беше топло, еден шлепер, ео, не се догледува. Како бе? Ние му викаме, абе, викам брат на овој, абе, нели Бостанче бе? Нели камионче? Нели Лубенче, Динче? Шлеперче? О, шлеперче. 22 тона. Ама... Го префрливте? Не зезе дека цел шлепер префрливте. А 20 марки? Што знае дете што се 20 марки? Што знае што е 22 тона, 2 тона ли е? Зимало дете качило на гото. Тројца ваму, тројца ну. Едниот другар беше со скршена рука. Од совраќајка со гипс. Со една фрла, со една фаќа. Абе циркус. И тука, браче, како паѓа Лубеница. Све благо до тука, благи, се, лом. Оси ке не изедат бе. Абе, оси од цел свет собрани, гледаат... Таја, гледаш на кинески збори. Кинески оси дојдоан, тие што не се оригинал, тие не се оригинал, да. Абе, ке ни изеда дози, змии се собраат, змаеви, брат, околу нас. Абе, до дека умачкани, од слама, дека тие на слама се, знаеш, да не се набијат лубениците. Све слама лом и другар ми со мобилниот. Му дзвони мобилен, кај 12 саат, прљав, не се гледа кај. Застанат на лубениците. Ало, еве, еве на Царино нешто на терминал. На шлепер бе нешто, на Царино бе нешто работи, имам шлепер нешто, да. Кажи, ајде.
Не, не викам, кажи што имаш работа со шлепер. Шо прави со шлепер? Он деме ке мислиш увозник нешто дека е милиони дека врти. Еве со шлепер нешто на Царина имам работа. Шо гас бостан овде? Викам, не, не, кажи ти што правиш со шлеперот.